Дневно најмалку 15 жители на општина Карбинци бараат прием и помош од градоначалникот. На неговата врата секој тропа со своја мака, но најчесто проблемите им се поврзани со проблемите од секојдневието. Разговараме со нив за нивните проблеми, тражиме начин како да можеме да ги помогнеме и се надеваме дека на поголем број од странките што имаат дојдено кај нас и имаме помогнато. Тие доаѓаат најчесто со комунални проблеми, нели, проблеми за вработување, некои институционални проблеми кај што можеме ние да помогнеме во земјоделие, во катастар. Од средбите со градоначалникот има и задоволни и незадоволни, но сепак отворените денови за сите претставуваат добра можност да допрат до локалните власти. Тие директно имаат информација од градоначалникот и се насочуваат на прави места како да се завршат работите. Да не бидат шетани повторно од шалтери на шалтери и од институција до институција. Со тоа мислам дека правиот одговор го добиват директно од градоначалникот. Сепак, што со проблемите на оние граѓани чие решение не зависи од локалната самоуправа? Ние вршиме ургенција таму, се јавуваме кај надлежните, ги упатуваме таму кај што треба и се решава проблемот. Институцијата Отворени денови за граѓаните функционира во сите општини во регионот и досега месечно околу 2 до 3 илјади граѓани ја искористиле оваа можност.